Неколку француски медиуми во изден објавија анализи во кои пишуваа дека набрзо ќе имало разрешница на спорот со името. Весниците Хуманите и Либерасион, неделникот Експрес и телевизијата ЛСИ направија опширни анализи за спорот, од кога потекнува, зашто досега не е решен, зашто е важно за двете земји да го решат, за последните, како што ги нарекуваат, позитивни сигнали од Скопје, за накрај да заклучат дека според нивните извори се гледал крајот на овој проблем. По промените во власта во Македонија, новиот социјалдемократски премиер на Македонија, Зоран Заев, изрази волја да се надмине спорот за името на неговата земја, веднаш по неговиот избор во јуни, по што беше воспоставена агенда на билатерални средби со Атина. Текстови за проблемот со името, но во контекст на грчката позиција при решавањето на спорот, излегоа и во весниците То Вима и Катимерини. Авторите заклучуваат дека постои извесна загриженост во Атина поради проактивната политика на новата влада во Скопје. Поради оваа нова реалност, иницијативата на македонската влада, сега притисокот паѓал врз Грција, да таа поактивно се вклучи во конечно решавање на деценискиот спор. Во таа насока се смета дека е посетата на грчкиот министер за надворешни работи Коцијас, кој во Македонија на средба со Димитров, според последните најави, доаѓа на 30 или 31 август. Предвидувањата се дека по првата средба за запознавање, овој пат двајцата министри ќе влезат и во посуштински разговори околу изнаоѓање на решение за името.